нашиот град е еден прекрасен град. Меѓутоа, за жал, еколошката свест е на многу ниско ниво. По целиот град се гледаат разфрлани пластики, книжки, секакво ѓубре. Иако има ставено корпи за отпадоци, луѓето се навикнати да ги фрлат по улиците. Доаѓајќи од друг град, може да согледам дека во градот Радовиш свеста за темата екологија не е најразвиена, но на добра страна гледам голем потенцијал кај што младите можат да се здружат и да работат на овој проблем. Почнувајќи од младите, па се до сите наредни генерации да се пренесе некоја создадена свест што само ќе се развива и вакви проблеми би станале надвор од случајот на проблеми би биле нов стандард, каде што сите ќе живеат во еколошка здрава заедница. Правење на отпад, како што има во Македонија и посебно во околните делови на Радовиш, како различни отпади, се мислам многу лошо за природата и за ние кои живееме. И санкции би биле доволна сила за да се спречат тие. Јас лично сметам дека нашиот град е загаден. Тоа можеме да го приметиме по нашите сами улици, по нашите паркови, каде што е преполно со смет и отпадоци. Во парковите може да приметиме исто така и премногу сокршени клупи, а тоа е знак на нашата мала свест за околината. За тоа сме сите ние подеднакво виновни.